Има ли веќе интерес од некои компании за вложување во овој регион од Македонија? Интерес во глобала има, меѓутоа и самата индустрија ќе биде реализирана, самата индустријска зона ќе биде реализирана тогаш кога ќе најдеме инвеститор. Практично нема да се инвестира моментално, мислам, нема да се врши градба на таа зона, бидејќи тоа ќе бидат залудно потрошени пари доколку ни една компанија не дојде. Во моментот кога ќе компанијата ќе се реши да инвестира во таа зона, се започнува целокупниот процес на градбата на самата зона и практично тоа ќе биде процесот на градба ќе биде завршен со градбата на фабриката која што ќе се наоѓа во самата зона. Пак, нели, да се вратам и на оно што претходно го објаснував, не можеме со сигурност ще сега да кажеме дека има заинтересираност токму за таа зона. Ние сите зони ги оставаме отворени за како понуда на странските инвеститори и активно ги разгледуваме сите паралелно кога доаѓаме до тој процес на изнаоѓање на најдобрата локација за самата компанија.